повикам директорот на Центарот за управување со кризи, господинот Станче Ангелов, да ви се обрати. Директор. Благодарам, Мури, ја тоа седејќи ќе го направам, бидејќи седете, да. Да го поздравам овој работен состанок. Овде гледам многу пријатели, гледам многу способни луѓе, со дел од вас се знаеме од порано, со некои се знаеме од главниот штаб. Вие подобро од мене ја знаете, оваа вежба ни е исклучително важна, бидејќи се работи за вежба на која што ќе имаме претставници од сите НАТО членки, но воедно ќе дојде и до на лице место користење на НИКС-от, односно Next Generation Incident Command System, на НИКС-от во една реална состојба, нормално вежбовна, но најблиску до реалната. Овде гледам меѓу вас и доктори на науки, и професори, и обични, односно не обични, туку медицински доктори, луѓе од Црвениот крст. Верувам дека оваа вежба ќе помогне за промоција на нашата држава, Република Северна Македонија, но и за промоција на Центарот за управување со кризи. И навистина и на сите други субјекти, нормално, кои што ќе земат учество, кои што го чинат системот за управување со кризи. Јас дојдов чисто да видам како се одвиваат овие активности, понатаму ќе бидам почесто присутен. И тоа, толку. Директоре, ви благодарам на поддршката, која е повеќе него потребна за реализација на двата настани, и вежбата и НИКС-от, кои што се комплементарни еден за друг. Знам дека и понатаму ќе бараме ваша поддршка во делот на и подготовките, а секако и реализација на вежбата. Ви благодарам, колеги. Со директорот имам уште одредени консултации, ја оставам во сигурни раце, колегите ќе продолжат по агендата. Заборавив една работа, да му се заблагодарам на доктор Лули Весели за неговата пожртвуваност. Од идеја до стварност, тоа е голема работа, нормално сите сте помогнале, но ваквите идеи се добредојдени и верувам и досега, но и во иднина како центар сме отворени за било какви добри идеи. Колку и на почетокот да изгледат неостварливи или тешки, ова е доказ дека една многу сложена, комплицирана идеја може да стане реалност во нашата мала, сиромашна, но убава земја. Ви благодарам.